Конечните резултати од предвремените парламентарни избори допрва следуваат, истакна лидерот на СДСМ Зоран Заев. Лидерот на СДСМ изрази очекување Државната изборна комисија да биде потранспарентна во целата постапка по приговорите, а посочи и дека првичните резултати според него ги збуниле граѓаните. Според Заев, Груевски и ВМРО-ДПМНЕ не смеат да формираат влада на Република Македонија. Бидејќи првичните неофицијални резултати ги збунија граѓаните, укажувам дека конечните резултати допрва следуваат. Постојат разлики во резултатите од записниците на избирачките места и резултатите што ги објави ДИК за истите тие избирачки места. Само ако се коригираат овие бројки, СДСМ има поголем број мандати во изборна единица 6, со што соодносот на добиени мандати е 50:50. Ќе поднесеме и приговори, така што вистинската слика за бројот на добиени мандати ќе ја дадат конечните резултати. Заев истакна дека мора да се почитува волјата на мнозинството граѓани на Република Македонија, кои според него на овие парламентарни избори се изјасниле за промени.